Православните верници денеска ја празнуваат Василица, празник посветен на Свети Василиј Велики, еден од најзначајните светители на христијанската црква, но и почетокот на новата година според јулијанскиот календар. Свети Василиј Велики го празнуваме затоа што на денешен ден се упокоил и тој е еден од најголемите богослови кој што живеел во историјата на христијанската црква, оставил аманет или пример на сите христијани како да се однесуваат во животот, како да живеат христијански благочестив живот и потекнува од едно од најголемите христијански семејства во историјата на црквата, затоа што од неговото семејство произлезе осум светители, меѓу кои спаѓа и тој Свети Василиј Велики. Празникот се поврзува и со бројни обичаи кои се разликуваат во различни краеви на Македонија, а црквата порачува дека најважно е денот да се помине во молитва, мир и заедништво во семејството. На Свети Василиј Велики се прави лепче со паречка или погача со паречка во чест на еден настан кој што се случил според житието на Свети Василиј Велики, кога не знаел како да ги раздели златниците и паричките, па по Божја промисла замесиле лепчиња, ги ставиле по нешто во секое лепче, кога ги разделиле на верниците, на секој му се паднало она што го донел во храмот претходно како дар, и токму поради тоа во чест на Свети Василиј ние правиме таков, имаме таков обичај, нели, до ден денес, на денешниот ден да се меси лепче со паричка и да се прекрши тоа лепче во кругот на семејството. За граѓаните Василица е празник со посебно значење. За нив претставува преродба, нов почеток, а најчесто го поминуваат заедно со семејството, трпеза полна со македонска традиционална храна и по обичај ќе го кршат лепчето со паричка што ќе одреди кој ќе има среќа во текот на целата година. Си посакуваат мир, љубов и здравје. Помош Божја преку Свети Василиј и Нова година и све тоа што треба убаво да биде во живот. Традиционално со паричка и денеска, пошто е посно, посно јадење. Сите да бидеме само живи, здрави, во мир, со љубов меѓу себе. Еден убав христијански празник што сите треба да го прославуваме и вие младите, многу сум задоволна што ве гледам почесто во храмовите, во православните храмови. Денеска ќе правам пита со паричка, ќе ми дојдат децата и така. Да. Со семејството? Со семејството, да, да. Благодарам. Мир, љубов, поголема слога и хармонија. Да се почитуваме повеќе себе си и да ги почитуваме сите околу нас. Василица се одбележува како ден на духовна обнова, семејни собири и надеж за подобра година, со порака за повеќе љубов, разбирање и хуманост меѓу луѓето.